Зошто би требало секојдневно да јадеме јаткасти плодови? Јаткастите плодови се запоставени од многумина, но не би требало да бидат. Имено, сите тие се полни со здрави масти, протеини, влакна и секое јаткасто овошје има свој нутритивен профил. Во последните години истражувачите успеале да го поврзат расположението, поконкретно депресијата, со храната. Една студија се фокусираше токму на тоа. Учесниците морале да јадат две до три лажици јаткасти плодови дневно и се покажало подобрување во однос на симптомите на депресија. Постојат многу причини зошто јаткастите плодови можат да влијаат на расположението. Двете главни се профилот на аминокиселините во јаткастите плодови, кој носи многу придобивки за мозокот, и омега-3 масните киселини кои имаат невропротективно дејство. Бадемите се богати со витамин Е и во една порција задоволуваат 47% од дневните потреби за оваа хранлива материја. Витаминот Е делува како антиоксиданс и ги штити клетките од оксидативен стрес, кој помага во ублажување на воспалението. Јаткастите плодови се богати со полиненаситени масти, а особено со омега-3 масни киселини. Еден начин да ги намалите триглицеридите кои го зголемуваат ризикот од срцеви заболувања е да го зголемите внесот на омега-3 масните киселини. Исто така, го намалуваат и лошиот и го зголемуваат добриот холестерол во крвта.